Унгарија вакцинираше повеќе население од која било земја во Европската Унија, но во исто време продолжува да има една од најголемите стапки на смртност од ковид-19 во светот и покрај поголемиот процент на имунизација што успеа да го спроведе благодарение на набавката на вакцини, унгарските власти не успеа да го забават забрзаното ширење на вирусот. Во Унгарија починале 20.161 лица од почетокот на пандемијата, 189 во последните 24 часа. Според Европскиот центар за контрола и превенција на болести, 21,6% Унгарци имаат примено најмалку една доза од вакцината, нешто повеќе од Малта, додека просекот на ниво на Европската Унија е 12,3%. Високата стапка на имунизација во Унгарија се должи на тоа што се снабди со кинески и руски вакцини, кои сѐ уште не се одобрени од Брисел, но сепак не успева да го запре ширењето на коронавирусот. Според Универзитетот Џонс Хопкинс, Унгарија има највисока двонеделна стапка на смртност по глава на жител во светот. Унгарија вчера ја надмина бројката од 20.000 починати од ковид-19. Минатата недела, Унгарија одобри употребата на уште две вакцини, вкупно седум досега: Конвидекија на кинеската компанија CanSino Biologics и Ковишидл, верзија на AstraZeneca што се произведува во Индија. „Не се сомневам дека Унгарија ќе има лето на слободата“, изјави премиерот Виктор Орбан.